Почитувани, добро ми дојдовте во 1080-тото поред издание на емисијата Спортодром со Мики. 8 мартовски викенд останува зад нас, викенд исполнет со, пак можам слободно да кажам, убави резултати за кавадаречките спортисти и спортски колективи. Меѓутоа, не само за кавадаречките. За што да говориме? Пак ќе говориме првен за македонските успеси. Секогаш кога ќе го видите македонското знаме на пиедесталот, се гордееме, нели? Најдобриот македонски атлетичар на долги патеки во историјата, станува збор за Дарио Ивановски, забележа нов одличен настап откако го освои второто место во полумаратон на Балканското првенство во Атина. Во главниот град на нашиот јужен сосед, делницата од 21,097 км, Ивановски ја истрча за 1 час 5 минути и 19 секунди, што беше доволно за сребрен медал на шампионатот на Балканскиот полуостров. Не само тоа, кога атлетиката е во прашање, Андреас Трајковски, македонски атлетски репрезентативец, го освои 8-то место во скок во далечина на Европското првенство во сала. Европско првенство во атлетика во сала се одржа во Апелдорн во Холандија. Македонскиот атлетичар испише историја. Стана прв во историјата на овој спорт, во историјата на нашата земја, кој успеал да стигне до едно големо финале. Андреас Трајковски имаше извонреден скок во квалификациите, прескокна 7:85 и стигна до место во големото финале. Сепак, македонецот не успеа да ја повтори таа должина, ниту блиску би рекол, и во финалето постигна најдобар резултат од 7,65 см, доволно само за 8-то место во големото финале. Трајковски инаку скокна 7,59 во првата серија, во втората имаше престап, во третата 7,65, а во четвртата нашиот ас скокна само 2 сантиметри помалку од претходниот обид, 7,63. Петата серија на Трајковски заврши со престап, исто како и шестата, но пласманот меѓу 8-те најдобри во Европа е апсолутен успех за Македонија и за самиот Андреас. Ке споменам само еден интересен податок. Златниот медал во оваа дисциплина го освои Божидар Сарабојуков, кој во последната серија прескокна 8,13, за 1 сантиметар беше подобран од италијанецот Фурлани и шпанецот Лескај. И има 8,12. Сега, шо да ви кажа? Навистина, извонреден успех за нашите атлетичари. И онака, не секојдневно, ова издание на Спортодром со Мики ќе го започнеме и со домашната атлетика. Стартуваше лигата во далечинско трчање на Македонија. Првиот полумаратон се одржа
викендот во Кавадарци. Се трчаше на 5, на 10 километри, 21,5, како што трчаше Дари Ивановски во Атина, значи полумаратон, и имаше детски трки за девојчиња 4 и 5, машки 4 и 5 одделение, девојчиња 6 и 7, машки 6 и 7 и девојчиња 8 и 9 и машки 8 и 9 одделение. Организација Меридијан Атлетик Еко клуб. Кавадарчани пак паднаа на она културно поле, не културата, шетањето со пазарлаци, со дечињата во колички, така натаму по улиците каде што се одвиваше трката. Апсолутен доказ за нашата бубо, кој те натера да отпееш култура е тоа што го немаме ние. Ама ајде. Реков, ке го започнеме денешното издание на Спортодром со она што нашата камера го сними некаде на самиот старт на тиквешкиот 7 поред полумаратон. 7 традиционален кавадаречки маратон во организација на Меридијан Еко Атлетик клуб. Ѓоко Белевски, еден од членовите на Меридијан. Кажи ми, каква атмосферата пред стартот? Одлично, значи времето ова година се погоди топ, нема ветер, сонце, значи се е како што треба. Според пријавната листа, како стоиме? Имаме, да, околу 500 тркачи на главниот маратон, значи имаме 5, 10, 21 километар и уште 400 деца на детската трка. Дечињата се поделени, нели, по одделение? По возраст, да, по возраст. 5, 6, 7, 8, не, 4, 5, 6, 7 и 8, 9. Да. Значи, они сите си имаат посебна дистанца по возраст. Да те прашам, за тебе кој маратон е? Твој маратон? Не ги бројам ства. Од кавадаречки? Седми. Седми, Да, значи на секој си секоја година, да. И дали од година во година, што се вика, растеме или што викаат гости? Секоја година растеме, секоја година. Има ли гости од страна? Од цела Македонија и од страна, значи од Србија, од Хрватска, од секаде имаме тркачи што се овде присутни. За крај, многу битно е тоа што од оваа година стартува Македонската тркачка лига. Да. Ова е стартот на Македонската тркачка лига, значи оваа трка е прва официјален старт на Македонската лига и од денес почнува. Тоа значи вие тркачите на некој начин ќе се бодирате таму, па на крај? На крај има околу 8-9, не знам точно, трки што се вклучени во лигата и сите тркачи од денес официјално се бодуваат по време, по истрчано време, по дистанца, по се. Убавото време и убавиот настој го користат и вработените во локалната самоуправа. Зоки Младиновски, некако вработените во локалната самоуправа редовно, традиционално се земаат учество на тиквешкиот, односно на кавадаречкиот маратон. Да, 7 година поред, општина Кавадар се активно зема учество во маратонот, но не само во овој спортски настан, туку и во сите други организирани настани во општината. Ни е големо задоволство да бидеме тука, да се прикажеме во добро светло и како домаќини и како тркачи на овој убав ден. Се надевам дека ќе биде се во ред, ќе помине се во најдобро светло и ќе се прикажеме како еден гостопримлив народ кој што секогаш ќе ја продолжува оваа изворна традиција. Кој маратон ти е тебе поред? 7 поред, не само во нашиот град, туку и во другите градови во републиката. Значи, земаш учество и на останатите маратони? Да. Дали тоа значи дека ќе те гледаме и во оваа лигата што фактички од денеска старт? Па да, сигурно, да. Голема чест, големо задоволство. Се надеваме на добри резултати. Не сме некои што ќе се бориме за медал, но едноставно да земеме учество и да ја продолжиме традицијата. Највозрастниот на кавадаречкиот маратон денеска полумаратон, Кирил Велковски од Прилеп. Колку години имате? Годинава на Галичица ќе правам 73 години. Таму ми е трка 23 км низ планина, на Галичица ќе трчам. А иначе почнав со Крали Марко пред 11 години, некви трчав 11-та година на Крали Марко, а овие трки ми се како се вика градски овде омилена. Имам Струмица, Битола,
Скопски маратон го имам трчав 21, али овде си трчам јас нормално 10 километри. Годинава е 7-ми полумаратон во Кавадарци. По кој пат вие настапувате? Не знам, трети или четврти пат ми е. Јас викам овде, имам убави пријатели. Од ова страна на Вардар, да речам, одам ме преку Претвар, не ги рачунам тие. Сите ми се пријатели, сите ме сака, еве ги, децава, сите, цела Македонија ме сака, само што викам јас, прилепчам ми неич, ама не е проблем. Јас, важно, уживам кога сум вака со млади деца. Имам пријатели, цела Македонија, сите ме сака, сите Чичко Кире го познава. Само да ви кажете, од оваа година стартува и лигата на полумаратоните. Ќе земете ли учество и вие таму? Не сум сигурен, бев како се вика предходната недела бев на Чупино таму вертикал. Не сум сигурен, не можам финансиски да стасам сегде. Имам сега ова година Крали Марко 23 километри, водна матка имам 23 и Галичица ми е исто 23. Ќе покушам да стасам колку што можам. Јас сакам да се дружам, ама многу финансиски проблеми сте, како се вика, патување едно друго. Имате ли некој рецепт за овие помладиве? Рецепт? Како да дојдат Рецепт, на ова ваше? јас викам, еве, ова ти е магнезијам си имам тука, шишево ми е одговара од малецко, иначе ти викам, рецепт е секој да трча, ако не беше ова трчање, ќе ќе заминеме со колерата. Ова ми е планината и тркиве ми дава, како се вика, енергија. И јас прв пат пред 3 години, 4 операција се направи на дебело црево и најтешки трки имав. Водно матка имав негде 28 км трчев, немам проблем. Планинските трки ми се супер, овие се малце позактивни, градски, али си одбирам 10 км ми е нормална трка за да можам да издржам. 21 трчам, али е со поголем напор. И пат ја можам да трчам на годините, се прават своје. Со среќа и пред се многу здравје. Поздрав за сите кавадарчани. Јас стално сум овде, што викам јас, сум добродошол, пошто имам добри пријатели. Ете, видовте што кажа организаторот, учесниците, највозрастниот за ваша информација, значи сите официјални резултати ќе ги добиете утре во вестите на КТВ телевизија. А ние да си продолжиме натаму. Одиме со фудбалот, македонски фудбал. Прва македонска фудбалска лига, 23-то првенствено коло. Прво од третиот круг. Работнички Тиквеш. Денеска играат. Силекс Вардар 1-1. Успеа Вардар да ги натера судиите да свирнат црвен картон за Силекс при резултат 1-0 за Силекс во финишот на првото полувреме. Кратовчани цело второ полувреме игра со играч помалку за на крај синот на председателот на Фудбалската федерација да постигне гол и да му донесе многу важен бод на Вардар, а на Кратовчани да им открине 2 бода во борба за титулата. Гостивар Брера 2-2. Пред само 4 дена, 5 дена, Гостивар во Струмица славеше со 1-0, сега успеа да одигра 2-2. Шкендија Пелистер 1-0. Пак ќе речем од 2. Шкупи Беса 2-3. Струга Воска од 2. 1-0. Сега табелата изгледа вака. 49 бода Шкендија, 45 Силекс, 44 Гостивар, а Работнички има 41 и надправа помалку. Денешниот, што се игра на стадионот на Фудбалската федерација на Македонија, Струга има 38, Шкупи 31, Пелистер 26. Пазете сега надоле.
По 21 бод имаат Вардар и Брера. Ако Тиквеш денеска успее да направи подвиг и да го победи Работнички, и Тиквеш ќе има 21. А на дното остануваат Воска и Беса, исто така со 18 бодови, колку што има сега и Тиквеш. Последното коло за 7 дена, да не ја сгрешам работата, следното коло во првата лига ќе се игра во сабота, бидејќи потоа следува пауза за репрезентацијата, а второлигашите ќе играат во недела. Ако сгрешам, ќе ми простите, нели? Во следното коло Тиквеш Окавадаци ќе го пречека Гостивар. Шкупи дома игра со Пелистер. Борба за средината на табелата. Воска ќе го нагости Работнички, а Брера во Струмица ќе игра со Силекс. Беса ќе биде домакин на Струга, а Вардар ќе пречека Шкендија. Ќе видиме Миленко што ќе смисли за овој надпревар. Втора македонска фудбалска лига 20 коло. Вардар Неготино Кожув 0-2. Башкими Охрид 3-0. Саса Македонија Ѓорчо Петров 0-0. Уште еден, јас ке речам, кикс на Саса. Победа Беласица 0-1, Новаци Арсими 0-2, Скопје Детонит 2-2, Осогово Брегалница 1-2 и Вардарски Борец 2-0. Последното коло. Башкими Вардар Неготино, Детонит Кожув, Брегалница Скопје, Беласица Новаци, Арсими Саса, Охрид Победа, Македонија Ѓорчо Петров Вардарски и Борец Осогово во дербито на дното. Еве како изгледа табелата во втората македонска фудбалска лига. Македонија Ѓорчо Петров 45 бода. Второ место за Башкими 45 бода. Трета е Брегалница со 43. Подсетување. Првите двајца од втората лига директно во прва лига. Последните двајца од прва лига директно во втора. Третиот од втора лига ќе игра со третиот од доздола, односно тоа ќе му дојде кое место, 10-то? Да, со 10-то пласираниот ќе игра бараш. Значи Брегалница има 39, Брегалница има 43, Арсими има 39, Саса 32, Охрид 37. Детонит Скопје и Кожув имаат по 30. Беласица има 25. Па следуваат Победа 21, Новаци и Вардар Неготино по 20 и на последните 3 места Осогово 13, Борец 10 и Вардарски 8 бода. 15 коло, трета македонска фудбалска лига, група Југ. Дреново Венец Долни Дисан 1-5. Сепак Венец сезонава многу поквалитетен од Дреновчани. Во дербито Големо Конјари Превалец 1-1. Питогули Слога Лажани 1-1. Башкими Младост 1-0 и Ултрас Бучин 1-1. Влазними беше слободен, бидејќи требаше да игра со Обршани, слободно беше и Росоман, бидејќи требаше да му гостува на Марена, двете екипи кои што не се надпреваруваат веќе. Лидер Големо Конјари 32 бода. Башкимиот Ѓаболчиште има 31. На третото место е Превалец со 28. Венец е четврти со 24. Младост има 23. Ултрас 27. Росоман на седмото место 20 бодови. Следуваат Питогули и Бучин по 17. Слога Лажани 11. Дреново има 8. Влазними 7. Башкими и Марена веќе не ги сметаме нивните резултати. Прва футсал лига, само да ви кажам паровите за 14-тото коло, Железарец Клими, Форца Црна Река, Шкупи Проект, Осогово Бутел и КГ Моби Јувентус Серава. Железарец Клими ќе биде интересно. Железарец последен, Клими меѓу топ 5,
Меѓутоа, Црна река му патува нагости на лидерот Форца, кој што минатото коло беше непријатно изненаден од Јувентус Серава, па сега ќе бара рехабилитација. Машка ракометна Суперлига 21 коло. Струга ГРК Тиквеш 25-25. Куманово Околит 27-41. Охрид Вардар 26-27. Бисинов Прилеп 38-38. Пролет Радовиш 23-19 и Бутел Пелистер 25-34. Состојбата на табелата вака. Во пресред на последното коло. Пелистер, Алкалоид и Вардар по 38. Подобар меѓусебен скор, Пелистер прв и најверојатно ќе пренесе 3 бода во плейофот. Во последното коло Битолчани гостуваат на Прилепчани. Охрид е четврти, има 30 бодови. Алкалоид и Вардар, ако Пелистер пренесе 3, Алкалоид и Вардар пренесуваат по 2. Меѓутоа, интересно е што Вардар дома игра со Струга, а Алкалоид ќе има тешка задача, бидејќи ќе треба дома да игра со четвртиот Охрид. Охрид е четврти 30, Тиквеш е петти со 23 бода. Сега, значи Пелистер пренесува 3, Алкалоид и Вардар по 2, Охрид и Тиквеш по 1 бод. Ако остане вака, бидејќи Тиквеш во последното коло, за 2 недели во Кавадаци го пречекува Велешки Бисинов или Борец, како сакате. На 6-то место, последниот патник во плейофот е Бутел. Бутел има бод помалку од Тиквеш 22 и во последното коло ми се чини дома игра со Пролет. Пролет е 7, меѓутоа не може да стигне. Има 17 бодови, исто колку што има и Прилеп. Сега внимание. И овде во плейаутот, значи првиот пренесува 3, вториот и третиот 2, четвртиот и петиот по 1, последниот без бодови. Значи во плейаутот Пролет засега е во пол позиција, ама подсетувам, Пролет игра дома, игра нагости со Бутел. Вториот тим кој што има изброј бодови, Прилеп, игра дома со Пелистер. Пелистер не верувам дека ќе пропушти можноста да пренесе 3 бода, така да најверојатно Прилеп ќе загуби, меѓутоа што ќе се случи на средбата Бутел Пролет. Куманово е 9-то со 10 бодови, Бисинов има 8, Струга има 7, а Радовиш има само 4 бода. Значи Радовиш ќе стартува во плейаутот без бодови, Струга и Бисинов без разлика кој ќе биде 10 и 11 ќе стартуваат со по 1 бод. Меѓутоа, во последното коло Радовиш дома игра со Куманово. Значи Бисинов, ако забележи победа нагости во Кавадарци, а Радовиш го победи Куманово, Бисинов и Куманово ќе се издрванат, меѓутоа ми се чини Кумановчани имаат подобра гол разлика, па тие ќе бидат 9, Бисинов ќе се остане на 10-то место, Струга 11-та, меѓутоа Струга во последното коло му гостува на Вардар, Вардар не верувам да си направи луксус да им даде бод, да речеме, на Стружани, така да овде се е јасно состојбата на табелата. Реков, наредното коло се игра за 2 недели, бидејќи сега следува репрезентативна пауза. Знаете, веќе во среда Македонија, Словенија, а веднаш потоа во недела Словенија, Македонија. Ке биде интересно, ке навиваме за нашите. Девојките паузира, следно коло, наредниот викенд, 8 во плейофот, Металург Куманово, Ѓорче Вардар и Чаир Астибо. Во плейаутот, Пелистер Овче поле, Шампион Деспина и Струженка Спартак. Тоа е што се однесува до ракометот. Да ви кажам неколку збора за самиот надпревар во Струга кој заврши 25-25. Домашните одигра добро, квалитетно прво полувреме и водеа.
Во второто полувреме некако Кавадарчани уфрлија во втора брзина, па во трета, па водевме со 3-4 разлика, меѓутоа не дозволи судиите, нема да го коментирам судењето, џабе ќе го коментираме, нели, џабе ќе се нервираме. Значи судиите едноставно не дозволија, потврлија и реализаторските можности на кавадаречките ракометари. Во клучните моменти Андоновски промаши пенал, седмерец, неговиот удар го одбрани голманот на Стружани. И при резултат 25-25, не знам колку тоа може да се види на снимката од надпревара, на семафорот стои 59-51. Меѓутоа делегатот вика 59-57. Значи, тука се 6 секунди во прашање. Во брзањето да се обидат нашите ракометари да постигнат гол, направија Кавадарчани цепелин, извонреден, обина, скокна, ја фати топката и го погоди противничкиот гол. Не успеавме да реализираме, меѓутоа со бодот од Струга дефинитивно сме пети. Ако не направиме некоја глупост со Велешани за 2 недели, тоа како ќе му дојде таму, 23, 22, 23, не знам, викендот. Одиме на кошарката. Прва машка кошаркарска лига, 19 коло. Има еден принцип, мене не ме Бендисовиќ, нати го, дај ми го. Со победите, со бодовите, со такви работи се калкулира за 8-те места што водат во плей-офф и така натаму и така натаму. Тиквеш голден игл, Чаир, 84-76. Треба да сватат нашите кошаркари дека надпреварот се игра до 40-та минута. Нема опуштање, нема паѓање на концентрација, нема паѓање на психолошко поле, нема не ми оди сега шутот, дај пушти некој друг да ме замене. Нема. Тоа ќе го заборава. И мора да го заборава. Значи, ќе кажам после за самиот надпревар, ТФТ Вардар 90-37. Се сикавате за моите зборови дека во последно време ТФТ како му одговара. Кожув МЗТ 74-71. Куманово Шкупи 83-75. Гостивар Феникс 75-89. Победа на Феникс. Исклучително важно, бидејќи му требаат за тие, како ќе му дојдат, 8 позиции. И Пелистер Работнички 83-90. Со 8 кошаркари Работнички дојде, Самарджиев наш. И сега ќе ми кажете вие мене, успеале да го победат Пелистер. Да не се судиските одлуки, нема што тука да збориме. На страната се секојаш на скопските екипи. Плејофот мора да биде скопски. А една од овие селанчињева од провинција ќе им дадеме 1-2 места. Другото се мора да биде скопска. Кој ќе патува сега до Охрид, до Прилеп, до Кавадарци. На табелата. 33 бода МЗТ, 32 бода ТФТ. Работнички и Куманово имаат по 31. Кожув и Пелистер по 30. 29 има Чаир, 29 има Феникс, тоа се првите 8. Тиквеш Голден Игл има 27. Гостивар 26, Шкупи 25, 19 бода има Вардар. Следно коло. Тоа ќе му дојде 20, а има 22. Значи уште 3 кола има до краја. Во следното коло Вардар Тиквеш. Значи му гостуваме на последно пласираниот тим и ја очекувам победа. Па да ја продолжиме трката за тие 8 места во плейофот. Чаир дома игра со Пелистер. Работнички ќе го пречека Куманово во борба за позицијата 3. Шкупи игра со Гостивар. Феникс дома ќе го пречека Кожув,
А дербито го играат првиот и вториот, МЗТ, ТФТ. И сега ќе ви кажам што ми требаше она, нати го дај ми го на почетокот. Еве вака. Во минатото коло, Гостивар го тепа Кожув во Гевгелија. Во ова коло, Кожув повторно дома го тепа МЗТ. Меѓутоа, Гостивар кој што го тепаше Кожув, кој пак го тепаше МЗТ, Гостивар дома изгуби од Феникс. Фактите, аргументите велат. Тоа и тоа. И тука нема дилема. Значи, пазете, на табелата. МЗТ, ТФТ, работнички. И останува тука Чаир и Феникс. Значи, МЗТ, ТФТ, работнички, Чаир и Феникс. 5. Од провинцијалциве, Куманово, Кожув, Пелистер. Изошто да бидат 4-4, кај може да бидат 5-3. Например, да отпадне Феникс или Чаир, да влезе Тиквеш. Или Гостивар. Меѓутоа, гостиварчани самите си прават бењи. Кој му е крив? Еве неколку збора за надпреварот Тиквеш Чаир. Одлично прво полувреме. Првиот период го добивме 23-17, вториот период катастрофално многу грешки на двете страни, меѓутоа на полувреме се замина со резултат 39-23, 16 разлика. 16-6 заврши вториот период. Третиот беше 18-28. Паднаа кавадаречките кошаркари и последниот период Тиквеш го доби со 27-25 за конечни 84-76. Ајзеа Хил, најефикасен во редовите на Тиквеш, постигна 21 поен, не ме држете за збор, ама поголемиот дел од поените ги постигна во второто полувреме. Првото го немаше нигде, грешеше многу, 6 од 11 има шут од поле, значи некаде околу 54%, 2 од 6 има за тројка. Кеон Клержо постигна 17 поени. Шут од поле има 4 од 11. За 3 поени има 3 од 8. Маријан Младеновиќ, капитенот, постигна 14 поени. Тој имаше една серија на тројки во првото полувреме. Меѓутоа има 4 од 11 шут од поле, 36%. 3 од 9 има за 3 поени, што е исто така многу лош скор. Меѓутоа, Младеновиќ имаше и 6 скока и 8 асистенции. Шоу Андерсон, новото име во Тиквеш Голден Игл, одлично прво полувреме, постигна неколку тројки, значи имаше скор 4 од 6 тројки, 18 поени, како за прв пат пред домашна публика, одлично. Стеван Григориевиќ, во саботата кога се играше на преварот, баш на Тодорова сабота и баш на 8 март, славеше роден ден и ева го неговиот роденденски ефект. Шут од поле имаше 5 од 7, 71%. За 2 поени имаше 4 од 6, 66%. За 3 поени имаше една постигната од еден обид, 100%. И 100% имаше реализација од линијата за слободни фрлања. И имаше 3 офанзивни и 13 дефанзивни скока. 16 скока, 12 поени, дабл-дабл учинок, секоја честит. Индекс на корисност мене вишина највисок во редовите на домакина. Од останатите, Илија Мирков доби можност, имаше 0 од 3 шут од поле,
Волкановски исто така доби можност, тој имаше реализација од слободни фрлања на 2 од 2, 100%. И Томас Квери одигра малку, само 10 минути, имаше 0 од 1 шут од поле. Толку. И сега кога ќе погледнете вака реализацијата, 45% шут од поле Тиквеш, Чаир 39. 50% шут за 2 поени Тиквеш, Чаир 45. За 3 поени Тиквеш има 41%, 13 од 31, Чаир има 32%, 10 од 31. Слободни фрлања, Тиквеш има 92%, само 2 промашени, 23 од 25. Чаир има исто така 2 промашени, меѓутоа 12 од 14. 31 скок Чаир, 37 скока Тиквеш. Чаир има 14 асистенции, 17 асистенции има Тиквеш. Ето зошто Тиквеш победи. Инаку во редовите на Чаир, Ролинс постигна 13 поени, Кели беше најефикасен со 25, Мофит го следеше со 19 и тоа повеќето во второто полувреме, Какруки постигна 9, Јов постигна 8 и 2 поена постигна Реджа. Недоволно потфрлија американците, особено странците во тимот на Чаир. Има премногу промашени, па поготово шутеви за 3 поени. Еве вака. Ролинс имаше 3 од 13. Јов имаше 0 од 1. Мофит имаше 3 од 6. Кели имаше 2 од 5. 0 од 2 имаше Мухамед Тачи, 0 од 1 имаше Реджа за 3 поени. Кај Тиквеш за 3 поени, 2 од 6 Хил, 3 од 8 Клер Жо, 3 од 9 Младеновиќ, 4 од 6 имаше Андерсон и 1 од 1 имаше Глигориевиќ. Толку што се однесува до... само Томас Квери имаше 0 од 1, едно промашување. И толку, тој само 10 минути одигра. Како и да е, треба да се стиснат заби и треба на средбата со Вардар во следното коло да се оди на победа. Прва кошаркарска лига жени, група А, 11 коло. Про баскет МЗТ 72-67. Шучур. Конечно. Прва победа на кавдаречките девојчиња сезонава. 72-67. Одлична игра во второто полувреме, добра агресивна одбрана, меѓутоа треба да заборават на едно правило што самите си го измислија, фати топка шутни. Значи такво нешто нема. Кошарката е тимска игра. А кај нас кој добија топка? Звезди сме, Дончич, Јокич, такви ми те работи. Зборувам за машки идоли, за женски не збора. Вардар Баскет Кам 57-74, Баскет Кам прв 19 бода, Паланка има 18, Бадал 15, 13 Вардар, 12 Патриот, МЗТ и Про Баскет имаат по 11. Следно коло Про Баскет му гостува на Бадал. Дербито го игра Баскет Кам и Крива Паланка, а МЗТ дома ќе игра со Вардар. Чека да видиме сега шо вика вака. Прва Б лига жени, 11 коло. Охрид Струга, 29-55. Гостивар Шкупи, 45-37. Спорт Тим Неготино води со 15 бодови, 14 има Струга, Охрид има 13, Шкупи 12. 9 има Гостивар, Ринија 8. Јан Бори Поникван не се надпреваруваат веќе, а во наредното коло Струга ја пречекува Ринија, додека Спорт Тим ќе му гостува на тимот на Шкупи. Меѓународен спорт. И таму што се случува циркузи. Живи. Значи, одиме со англиска премиер лига. 28 коло. Луѓето заборавија дека во вторник, среда, четврток
Пак имаме Лига шампиони, реванши, Лига Европа, конфедерации, така, конференции и така натаму. Нотингем Форест, Манчестер Сити 1-0. Брайтон Фулам 2-1. Кристал Палас Ипсвич 1-0. Ливерпул Саутемптон 3-1. Брентфорд Астон Вила 0-1. Вулверхемптон Евертон 1-1. Челси Лестер 1-0. Тотенхем Борнемут 2-2. Се вратија петлињата од 0-2 па стигна до 2-2. Юнайтед водеше со голот на Бруно против Арсенал 1-0, меѓутоа одигра нерешено сепак овие две екипи 1-1. Денеска играат Вест Хем и Њукасл. Ќе биде интересен напред, ќе видите зошто. Ливерпул има 70 бодови. 15 повеќе од вториот Арсенал. Трета Нотингем Форест со 51. Челси има 49, Сити 47, Брайтон 46, 45 Вила, Бурнемут има 44, колку што има Њукасл, Фулам има 42. Ако Њукасл забележи вечерва победа, ќе се искачи, ќе се изравни со Манчестер Сити на 5-тото, односно 6-тото место. Кристал Палас 39, Бредфорд 38, Тотенхем и Юнайтед по 34, Евертон 33, колку што има и Вест Хем, меѓутоа ако Вест Хем победи, ќе стигне до 13-тата позиција, сега е 16. Волфс има 23, 17 имаат Ипсвич и Лестер, Саутемптон последен со 9 бода. Потоп на фаворитите во Германија, во Бундеслигата 25-то коло. Борусија Менхенгладбах Майнц 1-3, Леверкузен Вердер 0-2, Бајер Минхен Бохум 2-3, Борусија Дортмунд Аугсбург 0-1, Холштайн Кил Штутгарт само 2-2, Волсбург Сент Паули само 1-1, Фрајбург Лајпциг 0-0, Айнтрахт Унион Берлин 1-2 и Хофенхајм Хајденхајм само 1-1. Катастрофа на фаворитите. Бајер Минхен 61, Бајер Леверкузен 53. Значи 8 бода разлика, сега за сега. Майнц 44, Айнтрахт 42, Фрајбург 47, 39 Лајпциг, 38 Волсбург. На дното се Сент Паули 22, Бохум 20, Холштайн Кил 17, Хајденхајм 16. Италијанско калчо 28 коло. Каљари Дженова 1-1. Комо Венеција 1-1. Парма Торино 2-2. Уште еднаш блесок на македонскиот дијамант. Елмас повторно стрелец за Торино. Лече Милан 2-3. Интер Монца одвај 3-2. Верона Болонја 1-2. Наполи Фиорентина 2-1. Емполи Рома 0-1 и во дербито Јувентус Аталанта 0-4. Дебакл на старата дама. Фудбалерите на Јувентус играа како стари дами. Вечерва играат Лацио и Удинезе. Интер 61, Наполи 60, Аталанта 58. Четврти е Јувентус 52, Лацио и Болонја имаат по 50, Рома 46, Фиорентина 45, Милан 44. Со тоа што Лацио може да го помине Јувентус на табелата и да стигне до четвртата позиција. На дното во Италија, Монца последна 14, пред неа Венеција 19. И имаме уште неколку екипи, Каљари и Верона по 26, Лече 25, Парма 24, Емполи 22. Шпанска примера, 27 коло. Селта Легањес 2-1, Алавес Вилјареал 1-0, катастрофа. Валенсија Валјадолид 2-1. Барселона Осасуна, овој надпревар е одложен поради смртта на клубскиот лекар на Барселона. Трагедија ја задеси Барселона. Гетафе Атлетико Мадрид изненадување 2-1, Реал Мадрид Рајо Валекано 2-1, Билбао Мајорка изненадување 1-1, Бетис Лас Палмас 1-0 и уште едно изненадување. Сосиедад Севиља
0-1. Барса е прва со 57 бодови колку што има и Реал, меѓутоа Барса има надпревар помалку. Атлетико Мадрид сега е трет со 56. И толку. Шампионската титула ќе одлучуваат овие. Билбао има 49, Вилјареал 44, Бетис 47, Мајорка 37 и така натаму. На дното на табелата, внимание, Еспањол, Валенсија и Легањес по 27, Алавез 26, Лас Палмас 24 и Ваљадолид 16. 25 коло Франција, Тулуз Монако 1-1, Рен Пари Сен-Жермен 1-4, Лил Монпелје 1-0, Марсеј Ленс 0-1, Брест Анже 2-0, Леавар Сент-Етиен 1-1, Нант Страсбур 0-1, Реймс Оксер 0-2, Ница Лион 0-2. Пари Сен-Жермен е лидер со 65 бода, 16 повеќе од вториот Марсеј. Мене ми чини овдека приказката е завршена. Ница е трета со 46, Монако има 44 колку што има и Лил, Лион има 42. На дното на табелата Нант 24, Реймс 22, Леавар 21, Сент-Етиен 20 и Монпелје 15. И сега што правиме? Сега правиме вака. Пријатни вести за кавадаричките спортисти и спортски колективи. Кавадаричкиот клуб Тиквеш од кавадарци учествуваше на еден силен меѓународен турнир наречен Македонија Гран При, на кој присуствуваа клубови од 11, ке речам, иако мене ми информираат 14, но јас ке речам 11 клубови, во организација на карате клубот Кизаме. Членовите на карате клубот Тиквеш ги постигнаа следниве резултати. Елена Паризова освои прво место во категорија родени 2012. Драгана Николова трето место 2011 родени. Александар Јованов трето место родени 2013. Василий Трендафилов трето место напредно ниво родени 2013. Ката Тимот, Елена Паризова, Василий Трендафилов и Александар Јованов освои сребрен медал напредно ниво, а Ката Тимот, Александар Јованов, Василий Трендафилов и Иван Илиевски го освоија третото место напредно ниво. Немаа среќа Теона Паризова и Пане Јосифовски, иако има квалитетни изведби, немаа среќа да се мешат во борба за медалите. Исто така, истата ден, 8 март, Македонија Гран При учество зедо 965 надпреварувачи од Македонија, Србија, Црна Гора, Словенија, Грција, Бугарија, Косово, Албанија, Турција, Велика Британија и Хрватска. Карате клубот Сансаи Метал Апостолов од кавадарци ги постигна следниве резултати. 5 златни медали. Ката Тимот, женски родени 2011-12 во состав Ѓорѓиева, Димитриева, Златковска. Ката Тимот, женски родени 2013-2014 во состав Трајановска, Атанасова, Стојанова, Витанова. Марија Димитриевска освои златен медал ката индивидуално женски 2012. Јана Атанасова освои злато женски 2013. Тамара Ристовска освои злато женски до 21 година. Сребрени медали освоија Ангел Митев, машки 2016 и Тамара Ристовска индивидуално женски јуниори. Бронзени медали освоја Викторија Ѓорѓиева, женски 2012, Марија Стојанова 2013, Ева Трајановска 2014, Драган Шиков 2012 и Давид Јаневски 2015. 5 злата, 2 сребра, 5 бронзи. За Сансаи Метал Апостол. За Тиквеш имавме 1 злато, 1 сребро и 4 бронзи. Жетва на медали, кавадаречки одлични, каратистчи
кинја, како да ги наречеме, мали каратисти. И за крај джудо. Голем успех на Никола Петров, ученик во Средното општинско земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров, Никола Петров. Ученик е во втора 6 одсек фармација. На државниот надпревар во джудо, на државното првенство во джудо, стана државен шампион 2 пати во 2 категории. Државен шампион во кадетска конкуренција и државен шампион во јуниорска конкуренција. Честитки за Никола, здрав и жив да е, и да си продолжи само така. А резултатите и квалитетот сам по себе ќе се дојде. Што да ви кажам? Да ви кажам вака. Наредниот викенд, сабота, фудбал, Тиквеш Гостивар. Кошарка, Тиквеш Вардар, односно Вардар Тиквеш, Голден Игл. Ракомет нема игра репрезентација. Кошарка жени, Бадел Пробаскет. За трета лига благовремено ќе ви известиме, за футсал благовремено ќе ви известиме, за сите останати спортски активности поврзани со нашите спортисти и спортски колективи благовремено ќе ви известиме. Ето така. А што друго да ви кажам? Да ви кажам дека не е лесно да ги следите сите спортови и да ги добиете точните информации. Да не пласирате дезинформации, како што тоа го прават одредени ТН новинари. Ова ТН е така наречен. 1080 емисии останаа зад нас, спортската редакција на КТВ телевизија ќе си остане доследна на тоа што го работи. Пред се ве информира за сето она што се случува на полето на спортот, а во главни улоги се кавадаречките спортисти и спортски колективи. Останете ми во добро здравје и во добра мисла. Јас сум Мики Виденовиќ и ви посакувам пријатни мигови со нашата програма.